Еколошкото друштво Планетум продолжува со уредување на јавни зелени површини во градот. Денеска беше реализирана еко-акција пред интернатот на Средното општинско училиште Димитар Влахов Струмица, каде ученици, членови на еко-тимови од средните општински училишта го средуваа просторот. Ја исчистија површината, засадија зимзелени дрвца, изработија саксии од стари гуми кои ги офарбаа во најразлични бои. Оваа акција реализираме, значи, заедно со учениците кои што се иницијатори, кои што се членови на еко-клубовите од сите средни училишта во општина Струмица. Значи, заеднички одлучивме, по нивна иницијатива да се уреди, да се преуреди, озелени, да се засадат зимзелени дрвца, значи, пред површина, пред интернатот на Средното општинско училиште Димитар Влахов. Исто така, акцијата ќе продолжи и пред Градската библиотека Благој Јанков Мучето во Струмица. Значи, по истиот принцип ќе се среди површината, ќе се исчисти, како и ќе се засадат зимзелени дрвца. Со оваа акција сакаме, значи, да ги поттикнеме младите да бидат поборници за здрава животна средина и се надеваме, значи, дека во иднина од нивна страна ќе има, како што е оваа денешна акција, иницирана од нивна страна, значи, во иднина дека ќе има исто така други акции, значи, да реализираат. Ваквата еколошка акција е поддржана од Одделението за животна средина при Општина Струмица, а истата е завршна активност од проектот Локална кампања против климатските промени, кој е финансиран од Општина Струмица и Балкански мостови. Досега преку овој проект беа спроведени и други акции: Климата не е на копче, како и презентација на Боенката, загрозени светски видови на животни од климатските промени.